Во пресрет на пролетта, која пристигнува за неколку часа, денешниот ден е посебен по своето значење во светот, а и кај нас. На 20 март се прославува постоењето на чувството именувано како среќа. За многумина овој апстрактен поим значи здравје, семејство, за други љубов, пари и слава, но едно ги сплотува, тоа е слогата и добриот разум. Нашите граѓани различно ја дефинираат среќата, а нивните одговори се дека таа всушност е... Среќата представува здравје, парички повеќе. Среќа ли сте вие човек? Па секако, среќи сме како не. Фамилија да има човеку што да гледа, тоа е најголемата среќа. Што вас себе лично ве прави среќни? Мене среќна ме прави кога се видам со пријателка, сега сум пензионерка и со другарите што сум работила по 30 години заедно. Најсреќна сум во животот. Ете, тоа е најголема среќа. И децата што сум ги извадила на пат и што се способни сами да се одржават во животот. Тоа е најважно во животот. Нити пари, нити богатство, ништо нема. Пријателството, дружењето и слогата. Доживотно пријателство. Ете, тоа е најважно во животот. А парите се услов само за живот, а да ги трпаш настрана ништо не вредат. Значи среќни сте? Па, горе-доле, многу среќни, не може да ме среќни, него не така во животот. Среќната представува фамилијата, семејството. Највеќе семејството. Ако ти е семејството во ред, ти си среќен, ако не си среќен. Тоа е најсреќен си кој си здрав. Инаку другото се може да се купе, да се печале пари, ама здравјето не. Среќни сме у животот, што ни иде животот кој што треба да тече. Јас среќен сум кога ќе видам убави луѓе како аз, тогаш сум среќен. Сите што се добри луѓе, се што убаво ме прави среќен. Во среќа влегува животот да ти тече добар, во сопруго да иде како што треба, по одмор да се идеме да се користиме животот како што е најубаво. Овој ден Генералното собрание на Обединетите нации во 2012 година го прогласи за Меѓународен ден на среќата, признавајќи ја важноста на среќата и благосостојбата како универзални цели и аспирации во животот на луѓето во светот, како и важноста за нивно поставување како цели на јавната политика. Обединетите нации ги повикуваат земјите членки, меѓународните и регионални организации како и граѓанското општество, вклучувајќи невладени организации и поединци да го одбележуваат Меѓународниот ден на среќата на соодветен начин, вклучувајќи и активности за едукација и подигнување на јавната свест. Среќата може да се научи и да се извежба, а бидејќи денес е Меѓународниот ден на среќата, почнете